Се уште трае седбата, Вучич Курти во Охрид под покровителство на ЕУ. Ќе успеат ли вечерва да надминат некои од клучните проблеми на релација Белград-Приштина? Мјомир Серафиновиќ уште од рано утринава ја следи средбата. Мјомир, ти си таму повеќе од 10 часа. Имаш ли информации зошто толку долго трае? Па Весна, реално нема никакви официјални информации, ниту некои, да кажеме, еве формални информации до каде е таа постапка, во која фаза е, без некои суштински детали за текот на преговорите. Никој од Европската Унија не пристапува. Една од информациите која пред половина час ја сподели премиерот Димитар Ковачевски, кој дојде тука се појави пред новинарите, поразговараше со некои, они беше дека авионите со кои дојдоа, летовите на авионите со кои треба да се заминат гостите, пред се српскиот председател Вучич и делегацијата од Брисел, предводена од високиот представник Жозеп Борел, биле одложени за нема да полетат во предвидениот термин. Единствени две можни опции, или некаде преговарачите имат заглавено, па не можат да го одглават тој дел од процесот, на тој дел од преговорите, или пак тие преговори одат добро, па може би се очекува да има и големо поместување во рамки на тие преговори. Сепак официјални информации немаме никакви, никој не доаѓа да ни кажува ништо, одложен е, односно воопшто не е најавена пресконференцијата на високиот представник за надворешни работи на Европската унија Жозеп Борел, бидејќи таа е единствена официјална изјава која е најавена и на која ќе треба да бидат соопштени заклучоците. Еве сега како една пикантерија да кажам дека иако за новинарите беа предвидени две тури на сендвичи, пред половина час беше донесена уште една трета тура, што би значило дека може да продолжи тие разговори да продолжат и подоцна во текот на оваа ноќ. Инаку, како што и веќе самата кажа, ние сме тука веќе десетина часови. Една од изјавите која даде косовскиот премиер Албин Курти, кој нели денеска тука е на средба со европските представници, но и со представникот на Србија, пред српскиот председател Александар Вучич, беше пред да замине во вилата Билјана, и тој тогаш беше оптимист, иако најавуваше дека за да има некој договор мора да има разговори, па допрва ќе се види што и како ќе се одлучи. Еве и по 10 часа ние не знаеме што до сега е направено, ниту за формата, а уште помалку за содржината. Затоа предлагам да ја слушнеме утринската единствената изјава на Курти денеска овде во Охрид. Охридското езеро е тектонско езеро, но е тивко и убаво место. Во оваа прилика, освен што сум оптимист, дојдов со намера и добра волја дека договорот постигнат претходно, кој за жал не беше подпишан во Брисел на 27 февруари, ќе продолжи преку разговори за планот за имплементација и на овој начин да се заврши договорот за нормализација. Како што веќе кажавме, значи тука сме веќе десетина часови, толку траат и овие маратонски преговори под покровителство на Европската Унија, на кои главни актери се српскиот председател Вучич и косовскиот премиер Албин Курти. Тука сме под своевидна во своевиден комуникацијско-информацијски обрач, не дознаваме ништо, односно немаме информации за што досега е одлучено, а домаќините, председател Стево Пендаровски и председателот на владата Димитар Ковачевски, предпладнево има своји обраќања средби со новинарите, на кои изразија надеж дека на територија на Република Македонија ќе се случи нешто, а нешто повеќе во овој процес меѓу нашите соседи Србија и Косово. Еве ги нивните изјави. Диалогот е единствената алатка за консолидација на регионот и за европската интеграција на двете земји. Отворен диалог со кој се решаваат отворените прашања од различни аспекти е од огромна важност и за регионалната стабилност, одржувањето на мирот и патот кој води кон просперитет на иднина, не само за Србија и Косово, туку и за целиот регион. Предлогот на Европската Унија да ги нормализира односите на Србија и Косово и да придонесе кон севкупна стабилност.
Местото на Западен Балкан е во Европската Унија. Географски, историски, политички и цивилизацијски. Особено во услови на геополитички превирања, длабока поделеност на светот и воена агресија на Европскиот континент. Ова е важно да се нагласи повеќе од кога било досега. Сите се залагаме за подобра иднина за целиот Западен Балкан, каде конфликтите и несогласувањата ќе останат во минатото. Во меѓународната политика ова се нарекува good offices. Ние сме домаќи. Монсто на нашите пријатели, што не е и се разбира, очекуваме напредок позитивни вести. И ако има позитивна вест на крајот на овој разговор, денеска нова сесија во Охрид, тоа ќе биде добро за целиот регион, само за оние страни кои се инволвирани. Ние не можем да даваме никаква проценка, бидејќи не сме дел од преговорите, само домаќини сме. Значи да повторам, иако не е време за Охридскиот маратон, сепак во Охрид денеска се случува маратон во рамки на преговорите на диалогот Белград-Приштина под покровителство на Европската Унија. На преговарачка маса заедно веќе се Српскиот председател Александар Вучич, Косовскиот премиер Албин Курти, како и високиот представник на Европската Унија за надворешна политика Жозеф Барел и представникот на ЕУ за Косово Мирослав Лајчак. Резултати за сега нема. Немаме информации за било какви резултати, но остануваме тука да видиме што ќе се случи во текот на оваа вечер и може би и во текот на ноќта и што ќе донесе. Весна? Ти благодарам, Јомири, за ова вклучување. Ти, како што кажува, остануваш таму до конечниот епилог од денешната средба.